Джигло Глуи се подготвува за својата најтешка акробатска точка скок низ три прстени. Но осомислите тој кај неговиот син во Кина, кој прв роден ден ке го пропушти. Луи веќе два месеци е во сад како дел од фестивалот на светлината, кој со многу светилки и лантерни поставени на 8 хектари наликува на мал град. 50 работници цел месец работеа на изградбата на светлосните инсталации во Вирџинија, близко до Вашингтон. Неколку работници секоја ноќ по 2 часа ги проверуваат светилките, кои ги има над милион, со цел да се осигура дека работат на задоволство на посетителите, како што е 8-годишната Андреа Мичел. Кога ќе се стемни тука, има толку многу светилки. Прекрасно изгледа. Фестивалот ги прикажува контрастот меѓу интригантниот исток и патриотизмот на западот. Змејот е сочинет од 10.000 парчиња. Тој е дел од магичниот свет каде оживуваат и некои од животните. Главниот инженер Куижи Жанг го истражува посебниот дизајн на Американскиот конгрес и Кинескиот небесен храм. Овие згради се највисоки и се најблиску една до друга, така што двете ги поврзува пријателството помеѓу двете држави. Овие кинески работници минаа низ многу предизвици за да бидат тука. Прво, долг авионски лет, 13 часа временска разлика, потоа шок поради смрзувачките зимски температури. Вечерва температурата е минус 2 степени Целзиусови. Студеното време е проблем за Лиу и неговата група, но тој вели дека топлината на американците им надоместува за студот. Луѓето се поздравуваат дури и кога не се познаваат меѓу себе. Со генерации, семејството Чен од Шангај усовршила уметноста на глинено моделирање, но кога Хуангао Чен слетал на аеродром, американските цариници конфискувале најголем дел од неговата глина, сметајќи дека се работи за опасна состојка. Глината што ја купив тука не е толку добра како таа што ја носев од Кина. Со неа правев фигури што не се кршат. Сите се трудат во сад да пренесат дел од кинеската култура со која ќе ја одушевуваат публиката.